Изминатиот период невладината организација Smart Up учествуваше во регионалниот проект циркуларната и зелена економија на Западен Балкан и по тој повод дојдовме ние во Smart Up лабораторија за социјални иновации да прашаме всушност што тоа значи циркуларна економија, до каде е Македонија, дали тоа ќе ни помогне всушност за подобар живот сите нам, дали ние како граѓани можеме да се вклучиме и на кој начин можеме да се вклучиме во овој нивен проект. Софија Богева е овде до мене, таа и Милош Соколич. Тие ќе ни кажат многу повеќе. Софија, како прво идејата? После ова конференција на која што учествувавте, ви даде идеја да се почне се? Па всушност не, значи ние веќе на темата започнавме да работиме малку подамна, мислам дека беше 2019 година. Тогаш го реализиравме, односно отпочнавме со реализација на првиот наш проект Градови од еднината на Југоисточна Европа, заедно со 5 градови од регионот. И во тој контекст работевме на повеќе теми, вклучувајќи делот циркуларна економија. Целта беше да до 2030 година се потекне еден систем и односно модел на циркуларна економија, да се потекне соработката помеѓу различните организации, типови на актери, партнери, јавен, приватен сектор, невладен сектор. Така да ова не е ново, тука е само едно надополнување и со 2020 година, проектот кој 2021 кој го работевме, ова само беше едно надополнување, односно да се обидеме малку посистемски и да поставиме основи за потекнување и развој понатаму на циркуларната економија, меѓутоа активностите у таков контекст и течат веќе некое време. Супер. И кога сме во Smart Up лабораторија, како изгледа таа секојдневно, како функционира лабораторијата? Па мислам дека баш е супер и е задоволство да си дел од една лабораторија за социјални иновации. Самото име, значи лабораторија, малку да пробаме да експериментираме. Не знам колку е видливо дел од просторот, али континуирано се работи на ко-креирање со дел со тимот, нели, дел со партнери, се обидуваме да тоа биде малку и на визуелен, по-експресивен начин. Така да секој пат има нови теми на разговор, нови интересни решенија, пробуваме да тестираме и експериментираме дел, тоа што ќе се види, нели, дека е можно да се имплементира, продолжуваме да пронаѓаме партнери, начини на имплементација, финансиери, односно поддржувачи, така да е, мислам дека е едно од најубавите места за работа. Настрана или од стандардните компании, мислам дека невладениот сектор, посебно новите вакви агенции или лаборатории, се баш едно место од кое секој би требало или он би сакал да биде дел. Како рудник на идеи? Па, така некако. Не знам дали е толку делот на идеи или е повеќе на собирање на една група на луѓе кои идентификувале некакви проблеми во општеството, веќе се постоечки и сега се обидуваме да заеднички изнајдеме решенија за истите. Така да е повеќе процес на соработка за да се дојде до идеи, отколку што е, нели, доаѓа некој со идеја, е, така да има, мислам дека, различните аспекти од процесот. И сега, Милош, вие сте проект менеджер, така? На самиот или како е веќе? Дизајнер на услуги, се извинувам, да. И сега како дизајнер на услуги, што е вашата улога во делот на циркуларна економија и она што е како проект ново? Абсолютно. Конкретно во овој проект, мојата улога беше да учествувам во мапирањето на проектите за циркуларната економија. Значи, мапираме. Да, имаме некои инсерти, мислам дека ќе ги покажат од режија. Инсертите се од вторите активности во проектот, односно работниците кои што ги одржавме со учесници од повеќе сектори, од невладен сектор, бизнес секторот, различни сектори од производство и слично. И делот, мојата улога беше да се организираат и спорадат и работилници заедно со Софија. Целта на работилниците беше да се на некој начин соберат повеќе различни актери на едно место и заедно со нив да ги истражиме предизвиците со кои што се соочуваат при имплементирање на проекти од циркуларната економија и општо концептот како циркуларна економија, со кои предизвици се соочува и кои се можностите за понатамошен развој. Супер. И сега во однос на тоа мапирање, до каде сме во процесот, нели, еве сега гледачите, можеме ли попластично да им објаснива? Чекор по чекор ќе се оди, како ќе се оди? Што е идејата? Првичното мапирање беше направено во склоп на проектот, траеше неколку месеци, успеавме да собереме од реда на база на податоци од 80 на проекти. И истите ги спакувавме на една платформа која што е јавно достапна. Секој може да се уклучи, да ги разгледа проектите кои што досега ги имаме мапирано, да види во кои региони од државата се наоѓаат, во кои области работат,
и кој е типот на проектот. Идејата позади оваа платформа беше тие информации да се нели јавно достапни, за да може да се на некој начин изгради повеќе свеста за што се случува и да можат различните актери од системот да видат што друго се прави и каде можат да се поврзат. Платформата, како што спомнав, е нели јавно достапна и моментално работиме на тоа малко да подобриме, да преведеме македонски, затоа што проектот беше на англиски иницијално така и изработивме. И главната цел тука ни е да ги привлечеме сите општо јавноста, различните актери, сите да можат не само да се информираат, туку и да придонесат кон ажурирање на истата платформа, затоа што на таа има формулар при кој што може да се внесат проекти од циркуларната економија. Така што доколку некоја организација, бизнис, индивидуалец кој што има проект, нема на мапата, така? Да, и ги немаме измапирано, можат комотно својот проект да го пријават за и тој да биде вклучен. Целта е нели да се изгради што по целосна слика за состојбата. Така е, добро. И сега Софија, ќе ми кажете ли во делот нели јас сега како дете кое што сака собира информации. Така, само за повеќе да им бидеме пристапни, како да кажам, не гледаат и луѓе кои што не се во бизнис секторот, па ништо не ми е јасно. Циркуларна економија, ве прашав и пред ова, ама ќе ве прашам и вака во живо на линков. Не значи само циркулирање на економијата нели преведено во исти сектори или во слични сектори или во сектори кои што заеднички функционираат, така да речеме некако. Да, точно, значи циркуларната економија може слободно се каже дека и мултидисциплинарна, мултисекторска. Значи тоа е еден модел на производство и на потрошувачка каде се трудиме да максимално оптимизираме, да го оптимизираме животниот век на еден производ. Со цел да нели што помалку отпад заврши на депонија. Тоа значи дека без разлика дали работиме во, да речам, фешн индустрија, производството на материјали од почеток до крај, значи како би може подобро да се оптимизира дел од тоа што ќе произведеме, оди кон корисниците, дел од отпадот оди кај некој друг, дали ќе се користи во загревање или горење на отпад со цел производство понатаму на енергија или ќе се користи како импут, односно секундарен тип на материјал за производство на нешто друго, значи небитно. Доколку зборуваме за отпад, да, за некој отпадот е импут со во производство, делумно може да оди во производство на биоенергија, делумно може да оди во производство на некаков друг тип на материјали и така натаму, значи без разлика од кој индустрија сме, секој на некаков начин креира одреден производ кој за друга индустрија можеби значи секундарен производ од кој може понатаму да креира и создава нешто. Еден мислам дека супер пример е кога зборуваме за храна. Значи секојдневно користиме храна, дел од храната може да се преработи за енергија, меѓутоа дел од храната може да оди за производство на компост. Понатаму компостот се користи во земјоделие, пак назад, значи така да има безброј можности и начини за одредени импути од едни, односно производи од едни индустрии да бидат користени во други индустрии. Значи целата е баш да што може подолго го зголемиме животниот век на производите и да го намалиме количеството на отпад во депонија. Така да секоја индустрија може некако да соработува со друга индустрија, градежниот сектор, производство на материјали, произведуваат дел од отпадот поди во трета индустрија во улици и патишта. Значи делот градежниот чуд слободно може со мала преработка да се користи како материјал за поправка на улици и патишта. Така да, мислам дека у тој цел циклус сите индустрии можат некако да најдат начин за соработка, меѓутоа она што е битно е да секој идентификува кој е процесот, кои се материјалите и производите кои се користат во текот на производството, со цел да може друга индустрија да препознае каде има можности за спојување на двата сектори. Додека ве слушам, мислам, ова е нешто слично на синџирна исхрана во биологија, така некако му доаѓа. Точно, да. Значи, ова е само еден ланец кој е на некој поразлично ниво, значи и носи не само заштеди во делот на производство и оптимизација на ресурси, намалува користење на така како да речеме raw materials и така натаму, меѓутоа отвара можности за креирање на нови работни места, за трансфер на технологии, заштеда на ресурси и секако нели отварање на што повеќе можности за развој национален па и регионален. Да. Сега кога сме кај отпадот и создавањето, нели некои земји се многу далеку отидени, па од отпадот создаваат енергија, ние во оваа криза енергетска идеите се тука секако, но имплементирањето или можноста каква ние многу сопки има во тој генерално да речеме
речеме, систем на врзани садови да ги поднесам документите, да сакам да направам ништо, да чекам два месеци да ми одобрат и така натаму. Тоа ли е процесот на СОПКИ? Па видете, мислам дека кога зборуваме за циркуларна економија, мора да се има предвид дека секој има улога со цел да таквиот систем почне да функционира. Значи не е само до јавниот сектор, меѓутоа и до секој од нас, и како индивидуалец, значи во делот на свесноста за можности, и делот на бизнис секторот да отвори такви можности, невладиниот да информира и така натаму. Има различни аспекти кои мора да се земат предвид, дел од нив, значи законски со многу, со голем дел да речеме од законските уредби ние сме усогласени со европските стандарди, меѓутоа имплементацијата ни уназадува. Од една причина можеби нема доволно финансиски средства за овозможување на одредена инфраструктура, пример ако зборуваме за отпадот, за да може граѓанинот да селектира отпад, мора да има инфраструктура, односно начин на кој тоа би го правил. Пример од западните земји, за селекција, тие доаѓаат од страна на самата локална самоуправа и колективно си, уште од почеток, помагаат да сте дел од, нели, од и некако придонесете кон процесот. Понатаму си има центри за рециклажа, има центри за репарирање на дел од отпадот, зависно нели од типот на отпад, дел е оди во производство на енергија за загревање на домаќинствата и така натаму. Така да мислам дека и дел имплементацијски, дел е финансиски, дел е секој мора баш да си ја свати улогата која има у системот. Кај нас има многу префрлање на одговорности. Ова е кај мене, ова не е кај мене. Целта е да, ако сте општина, како општината може да го даде својот придонес, која е улогата на институциите, министерства и така натаму, ако е законски, да се осигура дека сите оние кои некако се дефинирани у закон треба навремено да си ги завршуваат своите активности. Ако сте граѓанин, да потикнете, да, нели, ако не можете индивидуално, барем вашата заедница да. Ми велат дека имаат уште многу гости, ние можеме за циркуларна економија, да зборуваме многу. Само сакав да прашам, а Милош, на како е платформата, на кој начин може секој од нас како граѓани како да влезе, на пример, на страницата, што е доволно, е уште таа информација и завршуваме. До страницата може да се пристапи моментално преку страницата на Innovation Lab, односно на SmartUp, innovationlab.com. Таму е представа накратко проектот, дадени се и линкови до платформата, било кој може да ги отвори, да разгледа и нели да види дали може да придонесе до истата. И секако SmartUp лабораторија е тука за да им одговори на сите прашања кои што не им се одговорени. Апсолутно. Било супер да слушнеме од сите кои што се заинтересирани и сакаат да се вклучат во проектот. Супер. Ете, почитувани гледачи, верувам дека дознавме што значи циркуларна економија и до каде е Македонија на тој план. Се надевам дека ова е само почеток на нешто кое што, како рече Софија, 2030 година ќе не однесе многу подалеку.